Синоќа во спортската сала на Основното училиште Малина Попиванова се одржа петиот хуманитарен турнир во пинг-понг кој секоја година го организираат членовите на Ротари клубот Кочани Виница. Оваа година собраните средства ќе бидат наменети за помош на малата Хана од Виница која боледува од леукемија. Целта на петтиот по ред хуманитарен турнир, кој што го организира Ротари клубот Кочани Виница, е да собереме средства за помош на малата Хана, 3,5 годишно детенце на кое што за жал му е диагностицирана леукемија. Нашите активности се во насока на хуманитарни дејности во главно. Можам да го одвојам проектот по роботика кој што го реализиравме минатата година, а кој што опфаќа донација на роботски сетови на Средното машинско училиште Гошо Викентиев. Ротари клубот Кочани Виница редовно организира вакви хуманитарни активности, а преку нив помага на оние на кои им е најпотребно. Хуманитарни активности се најавени и за следниот период.